Со ова соработка меѓу двете министерства овозможуваме заедничко дејствување на припадниците на хеликоптерската единица при МВР и здравствените установи, односно употреба на хеликоптер за транспорт на пациент. Хеликоптерот има медицинска опрема за воздушен транспорт, а ГОП 8 септември ќе овозможува искусен стручен тим за придружба на пациентот. Стартуваме транспорт на пациенти со хеликоптер од болниците во оддалечените региони во нашата земја при итни медицински состојби, првично до градската општа болница 8 септември, а потоа во иднина имаме плани за проширување на овој сервис и вклучување на повеќе медицински центри.